Бум! Добро утро, луѓе од Болоња. Лол, ништо спец не било. Ама битно, количето тука ни одмара. И е наспано. И ние сме наспани, мислам. Барем јас. А зошто е добро утро? Нормално, затоа што гледате уште имаме потечени очи. Ама денес, во овој влог, ја шетаме Болоња и уживаме во Болоња. Така да stay tuned, да видиме да се спреми цела екипа, да се разбуди и одиме на болонска авантура. Пристигнавме во паркинг гаражата во Болоња. Тука кај што излегуваат колите е паркингот. Искрено, паркингот изгледа посејф и побезбеден и посреден од тој вчера, ама на Google Reviews има објавено две или три кражби и ги има скршено прозорците со слики, едното е пред една година, едното пред две години. Така да, пак може има ризик што е тука колата, ама има многу коли, и има многу добар рейтинг паркингот и е единствен што е вака убав, затворен со камери. Така да другите опции секако беа поризични од овој. Кај одиме сега? Кај одиме? Да јадеме сендвич. Ама? Не знам. Аванти, не? Или? А, ние не знам како се викаат. Ала. Аванти? Ала? Аванти ко винајо. Oh my God. Не знам. Не знам. Fluent, Тери, еј. Не знам дали се изговара така. I've never checked. Да, одиме во Алантико, затоа што има и во Болоња, да ги пробаме, да, мислам да доручаме од сендвичите. Така да, stay tuned, имаме денес поише време, можеме да чекаме во гужва, иако има многу гужва, што не верувам. Први сме, 10 часот е моментално сабајле, така да не би требало да има толку гужва. Ама, you never know, ќе видиме. Правило број 1 кога патувате е да сте добро хидрирани. А правило број 2 е јаглехидрати, за да имате енергија. Во случајов, кој ќе има енергија? Ја и? Ја. Не сакаат банани да јадат? Ја и ја. Не мораат. Ја и ја. Не сакате банани? Не. Не? Не. Многу е добра бананата. А дали се сеќавате како беше гужвата пред Алантико вчера, односно за вас во претходниот влог, во Фиренца и како е сега во Болоња? Еве го истиот Алантико. Значи, нема редица, може затоа што сме рано. Внатре има простор за седење. Значи, прекрасно. Еве ги главните бираат сендвичи. Ајде да ви ги презентирам состојките на брзина. Спој го и твоето, да биде све густо. Не, yes. Ана. Респект. Торчота моцарела, домати, песто. Теди, тосканска салама, сушени домати. Имаше некоја крема, а? Од пекорино. Од пекорино крема, респект. Пели? Кувана пршута. Цукини има внатре, да. Ау, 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 лудило. Антонио? А лепчето го готвеа тазе, го печеа, го извадија вруче. Тонко? Респект. Тонко, ти имаш нешто, некое сечено свинско месо, нели? Да, нешто. Да? Рибс. Респект. И јас имам со тосканска салама и со мармелада од кромит, тоа е таму доле лилјавото. Искрено, Мислам дека вреди и хајпот, и чекањето, и цената. Многу подобро изгледаат и мирисаат и сигурно ќе бидат сендвичите од тие вчера што ги јадевме. Ама видовте колку беше гужва таму во претходното видео. Многу добро. Импресија сендвичот твој? Многу добро. Win? Цел го изедов, што значи. Респект. Да, Ана ретко да изеде цел сендвич. Така да win. Тонко? Исто win. Што ти се свиѓаше најмногу? Месото. Респект. Пели? Добар беше, само тие цукините малку. Малку горче, а? Малку горче, да. Да. Win. Сендвичите беа секако win, не беа суви како тие вчера. Ама, тоа е тоа. Профитираат и тие продавничиња што се околу главнава за сендвичара. И тие продаваат сендвичиња, така да, респект и за нив. Сега купуваат некои, тоест не знам што имаат, грцки и сокчиња во некој Asian shop. Така да одиме да видиме што имаат купено и одбрано, па да правиме taste test. Абе, што купивте? Ајде, го презентирај. Што е ова? Crab, нешто чипс. Некои чипс. Мало. Океј, funky. Кинески од cucumber flavor. Ова може да се проба. О, океј. Имаше едно Korean Texas barbecue, ама овие. А зошто, а не? Овие плачеа дека тоа го имало, а ја реков тоа не постои нигде, ама ево. Ја ве спаркам. Пика, пика! Чарица, добро. By the way. Oh my God. И што се, различен flavor се сите? Па би требало. Па ќе пробаме некоја? Да. Ајде. Кога, сега или? Сега. Бонасера. Ајде, бонасера, ваму кај Теди. Тонко, попни го тоа да видиме. Пишува некој flavor што е или? На кинески се пишува дека. Oh my God. Добро мириса? Дај на. Почетокот убаво мириси, само после имат вкус на зелка. На зелка имат вкус. Ау, на нозе со смрден има вкус, Тонко. А, но убаво мириси. Дај да го видам ова. Да, да, Како е? Од Тонко е многу лошо, на немиени нозе има вкус. Oh my God, тоа на колку е добро. Ова е ефтин Sprite. Ова е ефтин Sprite. Сакаш ли да ме пробам? И уште од Ана. Да видиме од Ана. Од Ана е убаво. Ама може се сите грозни затоа што се топли, реално беа на рафт, не беа во фриждер. Ама нема врска. Ај, Пели, отварај. Може да го пробаме ја тоа компот? А, тој мирис ми е стравче пукно што мирис. Подобро него пробај. Да, толку е многу грозно. На еукалиптус мирис. Не. Да видам? Мириса на нешто за чистење. Да, као чизици се. За чистење некој средство. Попни една. Едно, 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 не многу. Чопија внатре. Добри се или не се добри? Интересни се. Грцките се интересни. Cucumber flavor, дај. Лошо мириса. На крставица отворена. На ово, на... Дај, видам. Мириса на крставица. Колку се добри. Пурена во чипс. Многу се добри. Многу е добро. Чипс рендер на крставица. Да. Зборите ми. Ау. Ова е стварно добро. Зборите ми лошо. Тереза, со оние нешто се корн? На тие и малце на... Има вкус као чипс со добар дзадзики сос. Многу е добро. Без, да, као само од краставица. Другите не знаат, освен Теди, толку Ана и Елена не знаат. Прилично брзо завршивме со тоа што имавме за посета во Болоња и имаме време да посетиме Пиза. Е, сега Пиза не знам, немаме ништо испланирано, тоа ќе биде као фристајл, ама више сме тука на сат време, сме сат и пол, така да, зашто да не. Ама тие мислат сега дека си одиме ко Словенија дома. Ама не знаат, така да ќе ја снимам реакцијата кога ќе им откриваме дека. Значи, како успеа да згрешат. Значи, излеговме од тука и тие продолжија лево. Значи, скроз се изгубени. И се сигурни во себе. Да, и се сигурни, та, еве ги. Moment of realization. Значи. Види ги, види ги. Тројца мускетари, баш. Се прошетаа додатни 100 метри. Да. Ако може, колеги. Фала. И сега сме на поинтересна локација. На сред Болоња има ваков канал, како да сте во Венеција. Прејако. Таму има парк еден, што може би би требало да го шетаме. Со Елена имаме страшна алергија на полен и за нас април, мај се најубитачни месеци, така да нема да одиме. Не ни е потребен парк, реално. Ама, во меѓувреме, тоа што ни е потребно и што ни е интересно, таму има thrift fair маркетче, некое нешто за 2 евра се нешто. И некои интересни стварчици има, ене. За 2 евра, за 1 евро. Така да, одиме да видиме што се дешава. Ќе има некој find, па ќе видиме. Значи, има многу глупости. Кај има, значи, Tommy Jeans, Versace. Таму горе има Levi's многу, ама не можеме да стигнеме ако сакаме да посетиме Пиза денеска, така да нема да гледаме многу овде да губиме време. Не ме сликај! Имаме да ви соопштиме нешто. Има да допреш на бензинска и да си се премести. Што беше договорот? Ја 10 сати. Цело време ми вика ја да Изгуби, изгуби на лискаве ножици. Да, Тонко изгуби, не ја. 10 сати имам. И Тонко вика, а Јана нема врска, ќе ја занемариме. Значи, Тонко ми вика, дај да играме лискаме ножици, кој ќе победи до три играме, седи средина. Ја, не, кој ќе победи, кој ќе изгуби. И ја победувам. И Божен в парк ќе одевме со Методија и кој ќе допреше, после, нели, ќе си се преместевме, сега седам ја средина онака, така, за низ град. И зет ми Методија, копер. Мето, сега ти кажи кај Сега ја имам да ви соопштам нешто. Одиме во Пиза. Одиме во Пиза. Да. Тонко не е свечен. 4 сати шетање. Тонко не е среќен. И пристигнавме, паркиравме. Тука има Ferris wheel некој и некое паркче интересно. Ама ние сме тука за колата. Се јавуваме од колата во следниот кадар. Само прво малку мора да се рефрешнеме. Така да бевме довеќе, зедовме кафенце. Мислам, јас зедов. И Тонко, на Тонко му зедов едно брауни. Кај е Тонко? Еве го. Му зедов едно брауни да го тестираме, да видиме што се дешава. Еве што купивме. Презентирај, Тонко, што купивме. Па, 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 damn. Ова мора да се проба. Damn, тортичиња имат горе, боже. Може ја Жешко, ова да може. Земи. Жешко е мето. Да? Approve? Не, како им пауза, ама да. Добро е, стварно? Држи да ви малку да пробам. Oh my God. Да ја пробам. А секој мораше нешто да купи. Не го веле, не го чувам. Оу, Ние сами се купивме, не мораше да купиш нешто во. А што зеде Мето? Кафе? Какво? Капучино. Брауни колку е добро. Не. Брауните е многу добро. А, Тонко? Поглед. Ја замислував многу поголема, искрено. Чекај, не може. Дали ја замислувавте поголема или помала? Па не, ја Не ли поголема? Исто? Не знам, немам. Ја замислував повисоко. Ја многу поголема ја замислував. Ова е, мислам, многу average. Искрено. Ајде, одиме да видиме од пуба агол. Значи, пис да се снимиш. Се гради и тука. Што викаш, Тонко? Не е криво. Искрено не е крива, а? Ти, Пели, што викаш, крива или не? Крива е навака пајач, ја затоа. А, демек не се гледа тоа. Да видиме, не знаеме дали можеме да влеземе внатре. И таму во катедралата одиме да видиме што се дешава. Многу детали има вака на фасадата. Одиме внатре? И денот го завршуваме како што треба во Пиза и општо во Италија, тоа е со паста. Најдовме многу добра паста, домашна. 6 евра е било која порција. И... Опа, Ана, sorry. Зедовме едни равиоли, карбонари, мислам дека беа другите. И тука сме на реката Арно. Да не ме фокусира. Исто така, респект за местово, не ни наплачаат коперто. А секаде во Италија го наплачаат копертото по 2, 2,5 евра од човек. Така да, респект. Значи, еве ја пастата, страшно добро изгледа. Страшно добро. Ние имаме бакили паста, мислам форма на паста со карбонара сос. Штедале малку на сланина? Штедале на сланина, викаш? Викам не. Не, бе, кај тука три парчиња има само. Може има пот. Тонко и Ана имаат со пичи паста. Респект. И ти, Пели, имаш пичи, нели? Да. Нивната паста е без јајце, ама сакаа вака поширока. Респект, многу добро изгледа. И тука имаме екстра диш за мене, равиоли со бурата и помодоро сос. Ау, ау, ау. Како дека само ја јадам две порции. Let's go! И тоа беше тоа од ова видео. Се надам дека уживавте. Ако сакате повеќе вакви видеа, ставете лајк. И доколку ве интересира нешто поише за тоа што имаме посетено или нешто сакате поинтересно друго да снимиме, треба да коментирате. Вие го гледавте Мето, се надам дека уживавте и се гледаме во некое наредно видео. Чао!